Како на овој потек на македонските власти гледаат странците? Франк Визнер е професор по меѓународни односи на еден од многуто универзитети во Солун. However, there still is a residue of concern, and I believe it's legitimate. And I think some of the things like, for example, naming your airport Alexander the Great Airport. As an outsider, I'm sorry. I ask my friends in Macedonia to forgive me for saying this, but I think that's a mistake. It's preposterous. I mean, if you question 100 historians from outside both of these countries, 99 and a half would say Alexander the Great was Greek. So there are certain things that you're doing that are a little bit provocative. They don't help your cause. I don't think I'm alone in saying this. I know friends in the diplomatic corps, in particular in European Union countries, question the wisdom of a decision like that. Умерените интелектуалци во Грција сметаат дека е реалистична политика што Грција се повлече од старата одлука на политичките лидери со која се бараше забрана за употреба на терминот Македонија. Но и тие сметаат дека најголема отстапка што може да направи Грција е композитно име, а дека Македонија треба да го смени името. Че дене ине тошо драматико авто, дилади, дене алази авто по пистеви о политис то Скопион για тон εαυτό του. Δεν του ζητάμε δηλαδή να απαρνηθεί αυτό που έμαθε από το 45 και μετά που γεννήθηκε, ότι αυτή η περιοχή λέγεται Μακεδονία. Ζητάμε να κάνει μισό βήμα και αυτός, να συναντηθούμε. Εμείς θέλουμε να έχουμε καλές σχέσεις με τα Σκόπια, γιατί είμαστε μια γειτονιά. Γκρτσκατα βλάδα εσαιρίωσνα βοναμέρατα δε γομπλοκύρα βλέζοντα να Μακεδονία βονάτο, ако не биде изнајден компромис за името. Професор Визнер вели дека од политички аспект не држи размислувањето на македонците дека евентуалното грчко вето би било неправедно. Greeks feel that they have justice on their side. People in your country feel they have justice on their side. Now unfortunately, international relations is not about justice. It's about negotiating. It's about playing a game, the rules of which are there for anyone to learn. So you learn to play the rules. Greece learns to play the rules. Greece is playing the game and using the rules to its advantage, saying, if you don't change your name, we will veto your entry into NATO, and we understand that to be our right. So what your government needs to do is to learn if there's a play in this game that you can use similarly to your advantage. When you've learned to play that game, you're eligible to be members of NATO. И на крајот, реперот за вистинскиот степен на демократија во една земја е третманот на малцинските права. Грција упорно не признава македонско или турско национално малцинство во Грција, иако сите знаат дека тие луѓе се реалност. Китаксте, его пистево оти не мија микри омада анθρώπων που έχουν δικαίωμα να λένε τα пистево тους, ζούμε σε μια δημοκρατική χώρα, αλλά δεν εκφράζουν όλο αυτόν τον κόσμο που λέμε εδώ στη Βόρεια Ελλάδα Σλαβομακεδόνες. Δηλαδή, αυτοί οι γηγενείς Μακεδόνες οι οποίοι μιλούσαν και τα ντόπια, την ντοπιολαλιά. Εγώ είμαι ένας από αυτούς. Το όνομά μου είναι Τραγανός. Έτσι, είναι ένα όνομα που συναντιέται σε αυτή την περιοχή, από τη Γουμένισσα μέχρι τη Φλόρινα, που ζουν οι γηγενείς Μακεδόνες. Σας λέω λοιπόν ότι το 99% αυτών των ανθρώπων έχει ελληνική συνείδηση. Тоа беше репортажата на Атанас Кировски од Солун. Господине Воскопулос, од кај да почнем? Имаше неколку теми кои се отворија во репортажата. Да почнем, може би, од последното. Тоа што мислат за вас, грците, односно изјавата на главниот уредник на вестикот Македонија, дека ве има многу малку и дека тие што ве има многу малку сте македонци, заблудени грци кои сметаат дека имаат поинаков идентитет. Епа, ово е типичен пример директорот на вестникот од Солун, на македонец кој е изложен под грчката, да кажам, власт или општо речено систем, на крајот се смета себе си како грк по националност и по идентитет. Тој е човек кој е од некој од местата тука во да. И тука се отсликува горе-долу ситуацијата со поголемиот дел од македонците во Грција. Но треба да се има на ум сепак дека кога зборуваме за Грција, зборуваме за една држава што со децени воопшто не е толерантна и демократска кон било која етничка, па дури и верска разноликост. Паво, сколку ве има? Така што... Да. Е сосема нормално за мене,
припадниците на малцинските, на националните, на јазичните, на верските групи во Грција, тешко да можат слободно и отворено да излезат од грчкиот контекст и сфаќање околу добротата да се биди ваков или таков грк. Докаде сте сега со тие права? Имаше еден период кога, например, и песните на народните веселби можеше да се свири музика, но не и да се пее на македонски. Докаде се сега тие права? Едно време имаше информација дека некакво радио има на кое можете да зборувате македонски. Што можете, што не можете во овој момент? Видите, кога зборуваме за државата, бидејќи да ги поделиме работите. Едното е однесувањето на малцинството и друго е однесувањето на државата. Официјалниот став на грчката држава нема мрднато ни мал чекор кога зборуваме за малцински права. Тоа е дека ве нема? Апсолутно. Да. Единствената разлика е дека, например, после 50-тите години имаше отворени тортури. Да. И колку што се приближуваме кон последните и современите години, особено после, да речем, 80-тите, 90-тите, ево ќе потребаме еден малку по сликовит израз, не те мават со камшик, те мават со камења или така нешто. Сакам да кажам дека може немаше отворена тортура сите овие години, но целта е да се маргинализира било кој обид да се изрази од припадниците на малцинството македонскиот идентитет. Е сега, кога одиме на малцинството пак, има една интересна појава, може ке треба и пошироко да се дискутира. Кога стана промената во Грција после 81 година, бидејќи пред тоа имавме конзервативни влади, дури и војна диктатура, нели? 81 година победуваат социјалистите. Социјалистите на пасок не дека спроведуваат отворено промалцински мерки, но факт е дека припадниците на македонското малцинство во Грција традиционално тежнееле од центар на лево. Така што имаше една ситуација, да кажам, на еуфорија или на надеж, по-добро речено, кон припадниците на малцинството, што се надева дека со ова промена политичка во Грција ќе дојде и по-добра позиција за самото малцинство. И тогаш, средината, крајот на 80-тите, се појавува песната како елемент од македонската култура, не заради тоа што државата и охрабрува припадниците на малцинството да си го употребуват јавно јазикот. Јазикот се уште официјално не е јазик, е некоја мешавина на зборови и не треба да се зборува и така натаму. Си останува аргументите. Ама малцинството како малцинство, со надежта дека ќе дојде политичка промена, почнува да похрабро да се го искажува идентитетот на јазична основа. Е, тоа е моето прашање. Еден од нивните аргументи од она што го разговаравме јас и мојот колега Кировски во Слугето во Солун е дека вие има избори, дека сте излегле како виножито на избори, дека практично имате многу малку гласови и дека луѓето кои се декларираат како македонци ги има многу малку. И дека нема бројка која може да се третира како малцинство. Колку има вистина во ова или колку се луѓето македонци во Грција кои практично немаат храброст да се декларираат себе си како македонци? На првиот аргумент околу бројката. Како прво, ние секој пат го велиме тоа дека преку попис се одредува бројката на малцинството, ако сакат бројка, а не преку изборните гласови на една политичка партија, бидејќи има македонци што гласат и за други партии. Тоа е прво. Втора работа е кога веќе треба да се прави компаранција, ние за среќа, условно речено, имаме еден долу добар пример. Грчкото малцинство во Турција, број 2000 луѓе. А како грчко православно малцинство во Турција е признато, има право на школување, има право на верски слободи, значи си има школи, си има цркви, признато од грчката држава и се само 2000.